Почитувани, Владата на Република Македонија не ги заборави и производителите на раноградинарски култури во Струмичкиот регион. На предлог на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, донесена е одлука за издвојување на дополнителни 2 милиони евра за субвенционирање на производителите на домати и пиперки. Со оваа мерка, Министерството ги поддржува производителите кои направија загуби во производството поради намалената продажба предизвикана од стравувањето од појавата на бактеријата Ешерихија коли. Оваа мерка, која донесе Владата на Република Македонија, е во насока на ублажување на загубите кои ги претрпија раноградинарите. Инаку, ова е втора финансиска интервенција на владата за поддршка на градинарското производство во интерес на земјоделците. Ова е уште еден доказ дека владата на ВМРО-ДПМНЕ не ги заборава земјоделците и она што го ветува и го исполнува.